Она што веќе вчера го презентиравме е семеен социјален работник. Семеен социјален работник е модел кој што се пилотираше во Македонија преку Црвен крст, но сметам дека не се пристапи системски кон ова прашање и немаше никаков си протокол за соработка со владата, со центри за социјална работа, на кој начин се пристапува кон лице, зашто јас лично бев во контакт со тие. Волонтери кои што треба да одат на улица и да прибираат луѓе и да ги носат до центар, што за мене е тотално несфатливо. Креираме социјален работник кој што интервенира на терен, значи тој не детектира, тој едно му е работа да го издетектира случајот и не веќе постоечките треба да ги извлекуваме и да смислиме форми за нивно враќање, дали на пазарна економија, тие кои што не може да се вратат на пазарна економија, да се вклучат до социјална така натаму. Но овој семеен социјален работник нема само да ги препраќа. Да, ако е бракоразвод и така натаму, тој ќе си го води како досие кај себе. Ако има потреба од психосоцијално советување, каде да испраќаме за психосоцијално советување? За старателство на деца каде упатуваме? Но и тој самиот ќе има право да интервенира во системот семејство. И последното е плурализација на социјална заштита, исто нешто кое што ќе речеме законски постои, но во пракса го немаме. Тоа ќе значи дека регулирањето на давањето на услуги од други чинители или други социјални партнери ќе мора подитно да се стави во функција. И бизнис секторот треба да се најде начин и како ќе се плаќа, ако дава услуги во име на државата, и здруженијата на граѓани кои што во моментот гледаме дека даваат дури поквалитетни услуги од дел од државните институции, да се најдат форми како ќе се плаќа пер капита по лице или пак поинакви форми на плаќање, но за тоа ќе треба државата да направи подзаконски акти, протоколи детални, за да секоја организација која што се вклучува во системот на нудење на социјална заштита да добие финансиски средства, но при тоа квалитетот го следи на ниво на кој што мора да. Има еден центар за социјална работа во Македонија во која во тим нема социјален работник. Центар за социјална работа нема социјален работник. Зборувам од времето кога одев на терен. Тоа е за препаштувачки. А во нормативите и стандардите што ги прави заводот, нели, вели на толку граѓани треба да има толку тима и во тимот прв основен лидер како професионалец е социјален работник. Зашто не се срамат веќе, дојде време да не се срамат да побараат помош. Без разлика дали се во социјален ризик или не се во социјален ризик. Така да во иднина, во законот е многу добро. Нашиот профил како стручни работници сме, ве молам, искористете го во иднина барем во пола предучилишни градинки. Пред се е да видиме што до сега се правило на тој план, кои се, да кажам, тековните реформи кои се започнати и кои се во процес, меѓу кои се и така наречените социјални договори, кои би требало да на некој начин го забрзаат тој процес на плурализација на услуги во домовот на социјалната заштита, пред се во домовот на заштитата на децата. И имаме, ние кога кажеме, имаме документација, имаме и нормативи, некакви стандарди преку заводот, но ништо тоа не е современо. Не е осовременото, значи ние ги немаме попишано социјалните ризици со кои што се соочуваат граѓаните во 2016 година. Дайте да ги попишеме нив, па за секој од тие социјални ризици со кои што се соочуваат, треба да понудиме одговор, но и тоа ни го нема, зашто никако како да стоиме во некое претходно време во социјалната заштита, а сметам дека треба да се попутни, имаме и квалитетни кадри, институтот е заборавен. Значи ние креираме закони без нашите институциите, ние таму сме дипломирале, но тоа е заборавен. Ако не излегуваат од таму креираните политики и тие не следат нас, како законите се менуваат и како светските трендови влијаат на нас, ништо не сме направили. Јас се согласувам дека само со широка дебата, дискусија и здруженија и засегнати граѓани и академска јавност не правиме ништо. Ова е само почетна дебата. Јас после тоа сметам дека СДСМ и тоа како ќе се вложи да ги вклучи сите засегнати страни за да ја дигнеме социјалната заштита.